Нашето законодавство не е изолирано законодавство. Тоа е рамката на нашето законодавство произлегува и е дефинирана од повеќе меѓународни документи. Беа спомнати тука од страна на нашите професори дека ние сме членка на меѓународната организација на трудот. Членството подразбира и преземање на одредени обврски. Од друга страна, отпочнавме процес на хармонизација на нашето законодавство и од таму имаме обврски да го хармонизираме нашето законодавство со законодавството на Европската Унија. Понатаму, ние сега треба да оцениме дали досега во овој период сме направиле секако обврска што произлегува од тие системи, каде сме застанале и каде треба да продолжиме.